U sklop na Univerzitetu na Jugoistočna Evropa imamo razni departamenti, odnosno sektori. Тука припаѓа и сектор за спорт, каде што се развиваат разни спортски активности, како што се фудбал, кошарка, одбојка, скијање. И оваа година се решивме да направиме еден поголем турнир во ША, кој што ќе се надеваме дека ќе остане и традиционално Куп Арве Джафери, кој што е и основател на овој универзитет. Очекуваме, значи, шахисти од регионот. Турнирот е со меѓународен карактер и очекуваме да бидат присатни шампионите на Македонија, најдобриот шахист Филипов, нели, Агим, господин Филипов, Ланди Паску, шампион на Албанија, шампионот на Косово и представници на федерациите на овие четири земји, значи од Македонија, Албанија, Бугарија и Косово. Спремни сме, сите подготовки ги имаме и очекуваме се да помине во најдобриот ред. Значи, ќе се игра на швајцарски систем, тоа по систем на играње, кај што швајцарски систем, значи, победникот со победникот игра. Доколку, например, на третото коло или четвртото коло, победува, има три поена и другиот противник има три поена и така натаму, значи така е системот направен, што ќе игра, значи, победникот со победникот на четврто коло и така натаму до девето коло. Значи се игра девето коло на шах рапид, се разбира, кај што двата играчи има по 15 минути плюс по 5 секунди за секоја, значи, за секој потез. Секој потез што ќе го игра, значи, пристиснување на сат, шаховски сат, значи се додават 5 секунди, му се враќат на играчот. После на крај, нормално, и јас како судија, што ќе видам тој ден, ќе имаме и комисија, ќе направиме во врска да не има нешто рекламирање така натаму, ќе бидеме тука, се до завршување на девето коло, ќе истакнат, значи, победници кои ќе се, и потоа ќе имаме и свечено затварање.